Летните температури и горештините си го прават своето, па затоа и непотребно и непрописно одлагање на отпадоците низ градот создаваат проблеми. Од комуналните инспекции апелираат отпадоците да завршуваат во садовите за прибирање на отпад, во спротивно тука се казните. Па отпадоците, значи, треба да бидат отстранети во кантите за отпадоци, бидејќи со самото отстранување до кантите за отпадоци или на самата улица, значи, го разнесуваат отпадот кучиња, мачки и други животни, што значи не само за грдата слика, исто така, значи, и за здравјето и животот на луѓето. Во овој период се почести се реновирањата во куќите, па затоа Везенков потсетува: градежниот шут треба да завршува на старата депонија кај крстот. Упатуваме, значи, апел до сите граѓани на општина Штип, градежниот отпад од реновирање, бидејќи знаеме дека е летен период, повеќе луѓе реновираат, градат, значи да го одлагаат на старата депонија Крстот, да не го остават на јавни површини, до своите куќи или на самите улици, бидејќи ако го оставаа, значи, по пријава од граѓани или ако бидат фатени на лице место, ќе бидат казнети по Законот за јавна чистота. Казните за јавна чистота се движат од 50 до 200 евра во денарска противвредност. Значи, цел и задача е на сите граѓани градежниот отпад да го одлагаат на градската депонија Крстот, а додека обичниот отпад, комунален отпад, значи, во кантите за отпадоци и контејнерите. Секако не е реткост и создавањето на диви депонии. Од Општинската комунална инспекција потенцираат дека доколку граѓаните се фатат на лице место како одложуваат отпад и создаваат диви депонии, казните ќе следуваат и нема да се затвараат очи пред прекршителите на Законот за јавна чистота.